Вчерашниот надпревар помеѓу Реал Мадрид и Манчестер Јунајтед помина без поголеми нарушувања на јавниот ред и мир, а тоа министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски му се заблагодари на оперативниот штаб на МВР, владата, фудбалската федерација, медиумите и УЕФА. Меѓу поголемите прекршоци ги посочи обидот за препродажба на билети за мечот. Приведени се 14 лица, од кои 6 странски државјани и 8 македонски државјани. Еден странски државјанин не повикан да даде исказ пред јавен обвинител, бидејќи бил купувач на билет во случај на предпродажба на билети. Лицата Джеймс и Ричард од Манчестер се обиделе да ги продадат своите билети на лицата Лапко и Александар од Украина, а тие се само двајца од вкупно 14 лица приведени вчера од полицијата. УП 27 годишен и СП 23 годишен двајцата од Тетово се преведени поради препродавање на билети за суперкупот по цена од 500 евра. Околу 21 часот и 20 минути во полициската следница центар е уапсен на МГ 38 годишен од Србија поради сомнеж дека се обидел да го продаде билетот за 250 евра. За сведок за овој случај во полициската станица е приведен руски државјанин НО. Освен уапсените за продажба на билети кои ќе бидат казнати за илегална трговија, полицијата привела уште две лица кои продавале шалови со знакот на екипите финалисти. Одземени се 30 на шалови, а продавачите ќе одговараат за трговија без регистрирана фирма. Освен ситни прекршоци, самиот надпревар како и надпреварачкиот дел пред и по него помина во мирна атмосфера. УЕФА му се заблагодари на Скопје за организацијата.